Македонската нација има многу имиња со кои многу, многу не се гордее. Некои ја викаат измислена нација, некои ја викаат бугарска, некои јужносрбијанска, некои граѓанска, некои велат сме турлитава нација, гравче-тавче нација, но по се изгледа ние не сме ништо друго, туку тастатура нација. Мудрите велат, ниеден проблем не се решава ако не му погледнеш во очи, ако не внесеш мудрост, храброст да го решиш. За решението треба да се бориш, да излезеш на улица, да викнеш, да се спротивставиш, да не размислуваш, да не калкулираш. Не! Не! Калкулантите секогаш го јадат стапот, и подолгиот и пократкиот. А за да го сториш тоа, треба да имаш храброст. А за да имаш храброст, треба да си независен, слободоумен, демократски воспитан и да не потпаѓаш под лажните идоли. Да не бидеш како некои кои се претставуваа за храбри ѓомити, храбри ѓомити ги решиле проблемите, а всушност одобриле се што им побарале и го смениле името на паркинг и за тие свои, демек, храбри одлуки ја ограбиле државата, својата држава ја ограбиле, пичваз ја направиле и ја донеле до питачки стап. Од таквите не можеш да се бориш од дома. Не можеш да бидеш скриен зад тастатурата на компјутерот и само, нели, да мрчиш. Мер, мер, мер. Не можеш да мрчиш, бе. Не можеш. Не можеш. Ама чекај, Сашо, па ти си зад тастатурата и само мрчиш, ќе ми речат некои, нели, слободоумни граѓани. Да, мрчам, ама ја мрчам со име и презиме, со сите штети по мојата безбедност што ми ги носи тоа мрчење. Мрчам по телевизија, мрчам на улица, мрчам у слаткара, мрчам у бурекџилница, мрчам кај матичниот, мрчам сегде, мрчам на гинеколог кога одам и тамо многу мрчам, тамо најмногу мрчам. Мрчам секаде каде што треба да дадам отпор, за разлика од моите сограѓани кои се претворија во тастатура нација, најчесто скриени зад лажни профили и, нели, зад лажни овие аватари. Се прашувам, ако ние требаше да се бориме за својата слобода, дали ќе останевме дома зад тастатурата да мрчиме? Стратезите, познавајќи не колку сме јаки на пишување, ќе не решеа во два потега, ќе исклучеа струја, ќе исекоа интернет и оп, ќе го снимаше отпорот. Башка и зејтинот и брашното ќе ни се расипеа, не ќе можевме леб да замесиме. Дали тогаш, драги мои тастатура револуционери, ќе излезете надвор или ќе се криете под Ѓорган планина додека ве сексаат во здрав мозок? Зашто ако не станеме од компјутерите, наскоро ќе изгубиме име и презиме и јазик и народ и нација, па макар била тоа само тастатура нација. Е, после, после, е, после. После, после ќе мора да учите други јазици, да пишувате во други фонтови, туѓи фонтови, да учите туѓи химни, да знаете туѓи географии, за туѓи бели дворови да си копате црни гробови, затоа што тастатурата нема да ви важи, ќе ви треба нова тастатура, а? Бугарска, далеку било. Или албанска, и тоа далеку било. Англиска, руска. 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 Види сега за руската што... Абе, свеедно сега. Битно, оваа на Кирил и Методи тешко дека ќе ја чукате. Народ кој ќе преспие на тастатура се буди во туѓа држава. А овој клип е посветен на едни момци кои што сѐ уште лежат по затвори затоа што не знаат да чукаат на тастатура, туку беа на лице место кога беа проблемите тогаш на оној 27 април. Романтика. Тоа беше сѐ, народе македонски, за денес и сите пријатели, нели, на Македонија ширум планетата Земја и во галаксијата Млечен пат. Голема сатисфакција за мене и мојата екипа е што имаме пораки за поддршка од сите страни на светот, буквално од Нов Зеланд до Камчатка, нели, преку Бразил, Катар, Јапонија, Алјаска, Ртот, Добра надеж и овај Гибралтар, Суецки канал, Голанската висорамнина, значи, од сегде пристигаат разни честитки и зборови на поддршка за ова Перкутасевски шоу, нели. Тоа е тоа, доброто плескање на далеку се слуша, тоа е битно. Што повеќе не гледате, толку повеќе ќе издржиме. Ќе го издржиме, нели, плескањето. Затоа што ние не сме против никого, ама сме за Македонија. Македонија вечна!